Ова е дневна порака за ден 11.1.2026 година. Оваа порака знај дека нема да те помине, затоа што имам битна и важна енергија во денешнава порака. Оваа порака се базира на еден настан кој што се случува во твојот енергетски дел, во твојот љубовен сегментен дел. Оваа порака за некој од вас ќе биде крајна и битна енергетска вредност. Енергија да превземете можност, да дознаете, да спознаете моментална енергија за ваша случка, настан кој што се надевам дека се во денешново енергетско исчитување или пак ќе се случи во нареден период. За некој од вас кои што и сте мислеле дека сте изгубиле партнер кој што е ваш љубовен партнер, во енергија да тагувате да овој партнер ве напуштил или пак овој партнер ве оставил, не очајувајте. Оваа енергија е енергија која што овој партнер е само повлечен во себе, во енергија да спознае и дознае колку е вреден за вас и колку вашата врска или пак вашата обврска ќе биде во ваша единствена енергија. Овој партнер е верен партнер кон вас. Овој партнер ве е една сигурна енергија, енергија каде што и ви верува, е во енергија да буди верност во вас и вие во оваа персона. Оваа персона е во енергија на донесување радикални промени во неговиот енергетски живот, каде што и ќе направи чекор кон вас, енергија да отпочнете нешто ново, нешто возбудливо, или пак да донесе радост во вашиот живот. Вие превземете среќа. Бидете спремни за една огромна веселба која што се надевам ќе ви донесе радост, ќе ви донесе хармонија и ќе ви донесе буквално славење во вашиот љубовен енергетски дел. Оваа персона има преголема љубов за вас, буди хармонија и оваа персона носи одлука за една конечна унија со вашата енергија. За сите вас кои што сте во тага и во неверување дека ќе се случи оваа енергија, знајте дека оваа енергија ќе биде случена во право време и во право место. Енергија да вие бидете во една весела детска енергија, каде што и вашата среќа ќе буди енергија на радост, исполнување, невиност во вас, нов почеток, енергија на хармонија, исцелување во вашиот љубовен однос. А сето тоа ќе му благодарите на Универзумот и на ангелот кој што ве заштитува, кој што ви носи светлина и ви дава утеха. За други пак од вас, доколку се работи за партнер кој што е ваша обврска, кој што е во ваша љубовна енергија и кој што е во заминување на подолг пат, ве остава поради работна енергија, знајте дека овој ваш партнер ви е верен до срж. Енергија да овој партнер ви изненади во наредниот период и ви донесе огромна желбена енергија кој што сте ја имале како желба, да ви пробуди невиност, детска невиност во вас. Овој партнер ќе ви изненади со тоа што ќе ви донесе радост, хармонија во вашиот енергетски живот. Овој партнер буквално е како ваш ангел чувар кој што ве заштитува, светли над вас и ви дава утеха. Ајде да видиме и што ќе кажат другите карти за оваа порака денеска. Бидете во една магична енергија. Оваа енергија ќе се случи буквално како чаробна енергија. Енергија која што буди тајност. Оваа енергија ќе се случи во потајновит пат. оваа ваша енергетска вредност е тајанствена или пак таинствена енергија, тајна, ваша скриена тајна во вас сами. Оваа енергија ќе ви донесе можност да оваа магична случка ќе се случи во зададен момент, во прав divine timing, енергија да сега во овој момент сте на посебни timeline енергии или пак на временски линии каде што со овој партнер ќе биде до енергија да се случи магична енергија каде што и ќе бидете во неверување. Ајде да видиме и што друго сака да ви порачаат овие ангели. Очекувајте добри вести. Оваа персона доаѓа со една огромна, огромна енергија, каде што и самата персона носи енергија на промена во вашиот енергетски дел, во вашиот љубовен сегментен дел. Оваа персона ви е верна и ве гледа вас како верен енергетски пред се пријател, но и персона која што сте верна во самото утемелување. Оваа персона ќе ви разбуди хармонија, радост, енергија за нов почеток, енергија за ваше исполнување на ваша желба. Оваа персона за вас е магија. Оваа персона за вас прави магија каде што и ќе очекувате добри вести до крајот на овој ден или пак во некој нареден период кој што е пред нас. Енергија да оваа персона ви изненади со донесување на голема одлука кој што ќе ви пробуди хармонија, љубов и унија. Знајте дека оваа персона има огромна љубов за вас. Таа ве заштитува со својата светлост и со својата утеха. Се надевам дека оваа порака денеска некому ќе му просветли пат и ќе му разбуди една огромна среќа. Ќе бидете радосни како дете. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!